важи и за претходниот избор. Јас знам како се формира Комитетот за односи меѓу заедниците, знам дека во Уставот е определен број од 7 плус 7 плус 1 од сите други и навистина не ми е јасна методологијава. Зошто внатрепартиските или меѓупартиските односи треба да се одразат врз сите тела? За Комитетот за односи меѓу заедници важно е да има седум претставници на Албанците. Коџаџику е Албанка. Впрочем, и допринела со работата, со односот. А, значи, мора да биде од ДУИ. Е, па тогаш да кажам дека и во претходниот состав и овде, луѓето кога влегуваат во определени комисии и тела, се бираат и според афинитетот, не само според партиската припадност, туку и според афинитетот, вокацијата и знаењето. Е, па не можете некои пратеници, како Халил Снопче, кои се професори, да ги замените туку така, бидејќи тие придонеле во работата на Комисијата за образование. Коџаџику придонела во работата на Комитетот за односи меѓу заедниците и вашиот однос кон нашите обврски овде и работа е бизарен. Бизарен, непознат во компаративното уставно право и во парламентарната демократија. Луѓето се менуваат од комисиите само тогаш кога нема да работат, кога нема да доаѓаат, кога нема да придонесат со своето знаење и заложби во работата, а не затоа што пратеничката група на ДУИ смета дека мора сите односи да ги уреди по сопствена мерка, да прави чистки, да прави промени кога сака и како сака, само од позиција на моќ, а не од позиција на почит и не од позиција на соработка. Благодарам, почитувана.